народ, општо, имаме еден вид на стереотипи, каде што кога ќе сретнеме музичар, очекуваме дека свири народна музика или дека свири турбо фолк или едноставно џез музика. Често се случува да, еве, одам да се сретнам со луѓе и кога ќе им кажам дека свирам клавир, првото прашање им е: „А што знаеш од народна музика да ни отсвириш?“ Јас сум Михаел Тимоти Пасеницки, имам 17 години, роден сум во Англија и живеам во Скопје. Средно училиште учам во ДМУЦ „Сергиј Михајлов“ Штип. Професорите често ми кажуваат дека сум виртуезан на клавирот, но верувам дека имам многу простор за подобрување. Ми потенцираат дека имам премногу талент и дека со малку вежбање постигнувам многу, но не секогаш се чувствувам така. На еден начин сум среќен што не сум баш многу поразличен од останатите клавиристи, бидејќи, па, убаво е да се биде различен, но не многу различен. Ако си многу различен, често се случува другите да те осудуваат. Имав покана да одам таму минатата година, но не можевме од финансиски причини да отидеме. Патот беше премногу скап. Не сум многу разочаран, не баравме помош од институциите. Едноставно одлучивме дека можеби не е најдобро да отидеме во Америка со обзир на пандемијата која беше во моментот и сѐ останато, но имам отворена покана за Русија. Ако останам да живеам во Македонија, опциите за образование се доста лимитирани. Се гледам, значи, во сферата на музиката, бидејќи сум голем љубител, сакам и да стварам музика, но се гледам и во сферата на информатика. Од мене искрено до младите сакам да порачам да секогаш се стремат со сѐ што можат кон својата голема љубов што ја имаат, значи најглавното нешто што го сакаат, но секогаш да имаат и оставено малце простор за план Б, бидејќи можеби главниот план што го имаме нема да успееме во тоа. До институциите сакам да кажам да имаат поголема поддршка до младите, да им излегуваат повеќе во пресрет. Едноставно, државата да ги подобрат можеби музичките училишта, бидејќи не секое музичко училиште е добро опремено со инструментите кои што се потребни за најдобра обука на учениците.